Министерството за животна средина и просторно планирање и Општина Делчево денес потпишаа примопредавање на новоизградените водоводни системи во селата Звегор и Габрово. По овој повод, градоначалникот Горан Трајковски напиша: Со оваа инвестиција обезбедуваме стабилно и сигурно водоснабдување, обезбедуваме хемиски и бактериолошки чиста вода и водоснабдување кое ќе придонесе за подобра инфраструктура и поквалитетни услови за живеење. Стои во дел од објавата на Трајковски. Од друга страна, на оваа констатација реагираа од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, потсетувајќи дека пред Трајковски да го напише ова и зад овие убави зборови стојат две години колективно страдање за вода на жителите од Звегор и Габрово. Па видете, сето тоа е во ред, но овде не треба никој да заборави ни се што поминаа жителите на двете делчевски села, особено на жителите на селото Звегор, затоа што истите изживеа една страшна голгота со немање на вода за пиење скоро две години. И ова мора да се потенцира и ова секој мора да го знае. Она што загрижува за во иднина е тоа што самиот водовод ќе падне во тотално распаднатото комунално претпријатие на ЈКП Брегалница поради неспособното раководење со истото на директорот Стојче Стојковски. И јас лично сум загрижен како советник во општина Делчево дека нашите проблеми допрва ќе дојдат и ние ќе имаме сериозни проблеми со одржување на сомнително изградениот водовод во село Звегор. Проблемот со вода ги стави жителите од овие две села во огромни предизвици, а кулминација беа повеќе протести, но и блокада на меѓународниот пат со Бугарија кај Звегор.